Во саботата во основното училиште Рале Кратовче се одржа општинскиот надпревар по предметот математика на кој учествуваа вкупно 112 ученици од сите основни училишта во општината. А секоја година традиционално се одржуваат надпревари по математика, почнувајќи од општински, регионален и републички надпревар. Оваа година општинскиот надпревар по математика за ученици од основно образование се одржа во основно училиште Рале Кратовче Кочани. На овој надпревар учество зедоа ученици од 4. до 9. одделение од 5 општински училишта од општина Кочани. Учениците кои што своја награда продолжуваат на регионален надпревар, а оние останатите се прави ранглисти според бројот на потребни ученици, некои од нив исто така ќе земат учество во регионалниот надпревар. Тројца ученика од основното училиште Малина Попиванова освоија први места, а тоа се учениците Степан Исанева, Любомир Игнатов и Тијана Дамјанова. И истите ќе продолжат да се надпреваруваат и на регионално ниво, а останатите ученици кои учествуваа на надпреварот добија пофалници и освоија повеќе втори и трети места.